Ќе се конзервира и реставрира црквата Свети Власий во Штип. Остатоците од неа се лоцирани на северната страна на падините од Исарот. Во изминатиов период во целост се истражени и документирани куполата, оградниот ѕид и некрополата. Во фаза е изготвување на проект кој што ќе биде за конзервација и реставрација на црквата Свети Власија, која што инаку треба да спомнам дека можеби треба малку повеќе да се ангажираме сите околу тоа, бидејќи тоа е една од црквите која што е и спомната во списите од времето на цар Душан кои цркви постоеле на Исарот, така да ова беше последната која што е пишена, документирана, а не се знаеше каде е. Свети Власий бил христијански светец од четврти век и важел за голем духовен и морален светител. Свети Власий е еден од светителите кој што во поранешно време имал малку поголемо значење. Значи, тоа е празник кој се празнува некаде во февруар, крајот на февруар, и е посветен на стоката, односно добитокот, бидејќи порано имало и поголеми зими, така да тој бил празник кој што бил посветен на животните, односно на домашните животни. Откако ќе се конзервира и реставрира, црквата Свети Власий, заедно со тунелот кој се наоѓа исто на северната страна, ќе бидат ставени на туристичката мапа на Штип.